Обвинителството е незадоволно од судот. Бара ефективен притвор за двајцата обвинети во аферата Онкологија. Тие се товарат за тешки кривични дела и обвинителството смета дека куќниот притвор за поранешните директори Нино Васев и Нехат Нухи не гарантира непречено водење на постапката. Судот прво одлучи поинаку, но ова е знак дека случајот ќе добие нова димензија. Со поблага мерка не може да се гарантира непречено водење на кривичната постапка, имајќи предвид дека со двете поднесени обвиненија на обвинетите им се ставаат на товар повеќе тешки кривични дела за кои се запретени високи затворски казни, како и другите околности кои укажуваат на опасност од бегство. Мерката куќен притвор не претставува доволно ефикасна заштита. Во меѓувреме, политичките страсти се заоструваат. ВМРО-ДПМНЕ остро го нападна лидерот на СДСМ Венко Филипче, тврдејќи дека тој е црна точка на системот и дека мора да одговара за криминалите поврзани со случајот Онкологија. Тие бараат обвинителството итно да ја преиспита неговата улога и го повикуваат да се појави пред јавноста. Дали Филипче има некаков договор со поединци од судската или обвинителската фела, да не биде повикан дури ниту на разговор? Обвинителството треба да ја провери улогата на Филипче за случајот Онкологија, а не да го иземаат од случаите. Филипче не беше вклучен ниту во процесот за модуларната болница, ниту за Онкологија, ниту за стабри вакцините, ниту за крвави тендери. Едноставно, Филипче делува како да е заштитен од судството кое што тие, заедно со ДУИ, го бираа. Од друга страна, СДСМ ја отфрла критиката дека Филипче е виновен, обвинувајќи ја опозицијата дека со лажни напади и манипулации ја поткопува довербата во институциите. Според нив, опозициската кампања против Филипче е обид да се одвлече вниманието од сериозните проблеми што ги оставила власта. ДПМНЕ од утро до вечер се занимава со измислени афери за Филипче, бидејќи немаат ништо друго да понудат. Ниеден лажен напад на Филипче и секојдневни пресконференции нема да ја поправат штетата што секојдневно ја прават на државата и на граѓаните. Уништија сѐ што беше макотрпно градено, ја уништија економијата, перспективите, надежта и ја задолжија државата за три поколенија. Судот вчера донесе одлуки за куќен притвор за двајцата поранешни директори на Онкологија Нино Васев и Нехат Нухи, обвинети за злоупотреба, измама и проневера со штета од над 2,2 милијарди денари. Двајцата директори им давале на пациентите терапија, а знаеле дека тие немаат никаква корист од неа. Корисните лекови завршувале на црниот пазар за огромни суми пари.